Се повеќе и повеќе граѓани се отуѓени помеѓу себе. Возљубеноста забрзано бледее, а себичноста доаѓа до израз, констатира во својата денешна беседа во Штип епископот Јаков Стобиски и викарен епископ на митрополитот Струмички. Никогаш досега во историјата не на христијанството и на човештвото, ние живееме во една епоха во која што љубовта се излади, во која што во ликот на братот свој, наместо да гледаме икона Божја, да го видиме Господ, гледаме непријател, гледаме волк. Затоа неговото високопреосвештенство порача: Услов за постоење на црквата и услов да ни се јави Бог, да дојде меѓу нас, е заедницата, љубовната заедница. Ние знаеме дека луѓето се собираат околу идеја, околу едномислие, околу еднодушност и многу нешта во овој свет можат да ги сплотат. Затоа, за да се служи литургијата, ние мора да исповедаме една вера и да го исповедаме единиот Бог. Затоа и ѓаконот не повикува да се возљубиме еден со друг и едномислено и еднодушно да го исповедаме. Денеска се чествува светиот преподобен Иларион Мегленски. Како носител на неговото име, брегалничкиот митрополит господин Иларион ја отслужи свечената литургија со митрополитот Јосиф и епископот Јаков во црквата која го носи името на светецот со повеќе свештенослужители, а пред бројни верници и граѓани. Им благодарам на браќата архиереи што дојдоа денеска на митрополитот Јосиф Тетовско-Гостиварски и епископот Јаков денеска на овој ден, кога го прославуваме големиот светител на Црквата Божја, големиот молитвеник и угодник Божји, а воедно и го прославуваме именденот мој, да ја збогатат нашата радост. Им благодарам на нивната љубов, на нивните братски молитви, што еве денеска се со нас, и од името на сите вас им благодариме